Деновиве во јавноста, партиски пресконференции се изнесуваат некакви бројки кои не претставуваат реална слика на македонското образование. Како и секаде низ светот, така и во Битола, бројот на ученици кои го започнуваат школувањето секоја учебна година е различен. Податоците кои ги добива општина Битола за бројот на првоодделенци во општината доаѓаат од Министерството за внатрешни работи и напоменуваме, тоа се бројки кои се менуваат, така што факт е дека постојат ученици кои се иселиле, но постојат и бројни примери во кои општината посредувала при нострификација на документацијата на ученици, повратници од западноевропските земји и Австралија, кои се вратиле и своето школување го продолжиле во својата Битола. Учениците од училиштата во општина Битола се најдобри или помеѓу најдобрите на општинските, регионалните и меѓународните натпревари, што е исто така голема потврда за квалитетот на образованието во општина Битола. Општина Битола, во соработка со Владата на Република Македонија, и во следниот период ќе продолжи со реализацијата на предвидената програма и во делот на образованието, а потврда за нејзината успешност во изминатиот период се учениците, наставниците, родителите и секако граѓаните на општина Битола.